Противпожарната заштита е служба чија примарна цел е заштита на животот и имотот на граѓаните. Но како да се одговори на мисијата ако противпожарните возила неретко се постари од пожарникарите? Хендикепот е голем. Значи, и одговорноста е голема, што ја носам јас како ВД командир. Значи, доколку се случи некоја, не дај Боже, трагедија. А не е само Кратово. Во Струмица и Валандово се интервенира со возила и од 1966 година. Во Струга пак, просечната старост е 38 години. Поправај ги, поќе е трошокот да го поправаш, него да земиш некој друго возило полорно. 360 степени на терен ги провери најекстремните примери од првиот јавен регистар на противпожарни возила, што го изготви Центарот за граѓански комуникации, кој е должен да го обнови возниот парк, но и како стојат пожарникарските возила, споредбено со службените возила за другите институции. Сирената што одекнува од гаражата на противпожарната бригада алармира за избувнат пожар во Кратово. На терен се упатува возило од марката Volvo, кое патем е половина од употребливите на бригадата во градот. Воланото од спротивната, десна страна, бидејќи возилото е донација од Англија. Ако сирената алармира за нов пожар, кратовските пожарникари имаат на располагање само Лада Нива од 1994 година, бидејќи останатите две возила што ги имаат не се во функција и стојат паркирани на влезот во градот. Конфигурацијата на градот е таква што не можеме со возилата конкретно што ги имаме во исправна состојба, не можеме во секој дел од градот да придеме, значи тоа е голем хендикеп. Според регистарот на противпожарни возила што го направи невладината организација Центар за граѓански комуникации, кратовските пожарникари имаат на располагање возила со просечна старост од 37 години. Со тоа се меѓу најстарите во земјава. Последиците се чести откажувања, што го загрозува животот и на граѓаните и на пожарникарите. Револтот е голем, меѓутоа реалноста е таа. Значи, досега никој од овие функционери и од Кратово што беа на позиција во извршната власт, никој не најде за сходно, значи, да се набави некој противпожарно возило ново за општината, противпожарна опрема. Градоначалникот на општина Кратово, Љупчо Бојаджиев, не е горд на состојбата, но без пари во општинската каса за нови возила, вели дека најдоброто што го можете да прикрапуваат. Привремен излез, повторно, се гледа во донации. Направивме контакти со градот Упсала, Шведска, за можност да обезбедиме возило донација. Веќе јануар, февруар течат роковите кои ќе почне процедурата за испорачување на противпожарно возило. Со тоа до некаде ќе ги надминеме, кажам, најгорливите проблеми со кои се соочува општината и противпожарната единица. Неславни 37 години просечна старост имаат и возилата во Струга. Како доказ дека нивната бригада е заборавена, пожарникарите го посочуваат фактот што немаат ниту светлечка табла. Локалните власти ја зеле старата пред 8 години за да изработат нова, двојазична, и се уште не ја вратиле назад. А во дворот имаат 6 возила, двете цистерни кои им се неопходни, се надвор од употреба. Градов наш е таков што немаме нигде хидранска мрежа и без автоцистерна не сме функционални фактички. Овие возила се сите возила што барет хидранска мрежа. Сите се со тони 600, тон 1600 литри, 1800 литри вода. И на самиот пожар кој ќе настапиме, кај граѓани одма иде до чувство дека ние без вода сме дошли. Но таа вода е за 4 минути работа со овие возила. А една цистерна од 8 тона, 8000 литри вода или 10.000 литри вода, ние многу значања во моментиве што ги немаме, имавме две, него се во расход. Возилата што работат во Струга, како и во Кратово, се они од донација. Работи и едното домашно, но неретко со сила. Доста е старо возило. Го употребуваме максимално колку што можеме, мада се ставаме во ризик и ние самите и други учесници во сообраќајот ги ставаме во ризик.
слабо е со кошници, слабо е, не е центрирано, многу бега лево-десно, а на пожар треба да се упатиш колку што можеш побрзо. Брзината е немат, за да сме толку и успешни. За лошата состојба, градоначалникот Рамис Мерко смета дека најголема одговорност е кај централната, а не кај локалната власт. Вели, ако просечната старост е 37 години, а општината ја презеде оваа служба пред 8 години, државата е виновна што 3 децении не ја променила сликата за бригадите. Спасот, како и неговиот колега од Кратово, го гледа во донации и половни возила. Работиме и понатака да го подобриме тој возен парк, така што веќе сум во преговори со надворешни, да речам, пријатели од Струга кои работат во Европа, каде што истите препродаваат, односно и работат во пожарникарски служби, да ни обезбедат уште некое возило. Мислам дека со негдека 15 до 20.000 евра по возило можеме да набавиме добро, мислам, добри возила, така што тоа ќе го направиме и ова година и паркот ќе биде во функција на граѓаните. Иако Струга и Кратово би требало да бидат екстремни примери, состојбата е катастрофална во цела држава. На ниво на цела Република Македонија, просечната старост на противпожарните возила е 27 години. Дури и најдобрите, Велес, имаат возила со просечна старост од 18 години. Или од вкупно 220 возила со кои располагаат противпожарните бригади низ Македонија, дури 70% се произведени во минатиот век. За тоа колку се запоставени противпожарните единици, говори споредбата со регистарот на патнички службени возила на локалните и централните институции, кој минатата година го направи Центарот за граѓански комуникации. Споредбата е загрижувачка меѓу возилата за противпожарна заштита, од кои што зависат човечки животи, и возилата или патничките автомобили кои што ги користат општините и министерствата. За разлика од 220 противпожарни возила, има 2645 патнички возила. Или на секој 12 патнички возила или автомобили доаѓа по едно возило за противпожарна заштита. Понатаму, додека противпожарните возила просечно се стари 27 години, патничките возила просечно се стари 12,5 години. И последна споредба, додека овие 70% се донации противпожарните возила, кај патничките возила 70% се купени од буџетите, односно од нашите средства. Прашањето останува сега за граѓаните, дали повеќе сакаме и ни треба патнички возила или возила за противпожарна заштита. По закон, главниот товар за финансирање на противпожарните единици е кај локалните власти, кои пак немаат доволно пари и покрај тоа што добиваат 2% од премиите за осигурување на патничките возила за оваа намена. Пари се собираат и на централно ниво, преку одвојување на 12% од премиите за осигурување на имот од пожари, кои легнуваат на сметка на Дирекцијата за заштита и спасување. Таа сума изнесува околу 100.000 евра годишно. Според синдикатот на пожарникари, возилата треба да ги купува дирекцијата. Ако зборуваме за финансиско одржливо решение, мораме да напоменеме дека во реалноста ваквиот систем на финансирање на територијалните противпожарни единици е непрактичен. Ова моја констатација можеме да ја гледаме од две страни. Значи, од една страна, ако се додадат финансиските проблеми со кои што се соочуваат единиците на локална самоуправа, блокирани сметки, мали буџети и слично. А од друга страна, ги ставиме големите издатоци за кој што е потребен за квалитетна противпожарна заштита и функционирање на територијалните противпожарни единици, се отвара прашањето дека системот на финансирање треба да се редефинира. Првиот човек на Дирекцијата за заштита и спасување Аднан Джаферовски ја отварла одговорноста. Вели грижата за возните паркови е на општините. Дирекцијата за заштита и спасување има едни минорни средства кои се одвојуваат од дел од приливот кој го добиваме од осигурителните компании, каде што
на годишно ниво се собираат, има комисија која формира ЗЕЛС од тројца градоначалници, каде што ни посочуваат на дирекцијата за заштита и спасување, ни кажуваат кои се приоритетите за помош во купување на опрема, некоја ситна црева. Не се тие средства каде што толкави средства каде што можат да се купат возила од тој тип за гасење на пожар, што тие возила се навистина скапи. Додека пожарникарите работат во опасни услови и не можат соодветно да ја вршат својата мисија, во Македонија постои инспекторат кој треба да се грижи за почитување на законот, како кон пожарникарите, така и за другите стандарди. Џаферовски признава дека контролите го гледаат она што го виде и нашата камера, но казни за градоначалниците нема. Свесни сме дека единиците на локална самоуправа не можат преку ноќ тоа да го завршат. Не е поентата да казниме. Поентата е да ги пробудиме луѓето да почне да функционираат и во единиците на локална самоуправа. Пред половина година за 360 степени, Џаферовски изјави дека се размислува дали против пожарните единици да се вратат под централната власт. Сега вели дека ќе бидат потребни уште 6 месеци за работни групи да кажат дали враќање кон старото решение ќе донесе подобро. Против пожарните единици, како и во изминатите децении, ќе го чекаат епилогот. А во меѓувреме, алармот нема да престане да ѕвони.